Благодарам. Почитувана колешке, многу силно треба да ги поддржите и колегите кои што вчера биле уценувани за да им ја покачат платата да бидат членови од некакви си синдикати. Се секирам, бидејќи ве нема да пишете статус, да ги поддржите, да излезете од оваа говорница, да речете: „Почитувани мои колеги професори на универзитетот, ве поддржувам, никој не смее да ве оценува, платата 10% е малку покачена, треба да биде покачена 30%.“ Е, тоа, почитувана колешке, е политиканство. Едно да ветуваш, друго да правиш. Тоа е одлика на вашата политичка партија. Деструкција и политиканство. Ништо друго. Два епитети кои што ве красат во овие 4 години. Но добро е, тука завршуваме. Културно наследство. Ако Социјалдемократскиот сојуз стаса да зборува за културно наследство во Охрид, тогаш подобро да се распуштиме уште побрзо. Културно наследство не се штити со бетонски бази. Културно наследство не се штити со 1500 дивоградби, пицерии на високи функционери, советници, кои што не се назначени сега да го решаваат проблемот со дивоградбите. Така културно наследство не се штити. Така само се уништува. И затоа го изгуби. Рубин Земан. Ви благодарам за реплика, Рубин.